Olha, conchê. Olha, uba papi josemi. Naš makedonski. Ekološki čista. Od Moralije, da, da. Prirodna. Prirodna, ekološki, ni prskana, ni ništa. На пазарот во Скопско Драчево се поретки се прашањата од каде е зеленчукот што е изложен за продажба. Трговците се надеваат дека ќе дочекаат живот и работа во почиста средина, откако започна чистењето на депониите со линдан во кругот на фабриката Охис. Фала Богу што почна, више редно беше еден ден да се почне да се чисти. И народот полека-полека е задоволен од таа работа. Миризбата уште се осеќа, како што се осеќаше. Ама народот почна да пазарува на пазарот. Зеленчукот, ова она почна да се троши, иначе едно време беше застанато сега. Грижите на трговците се оправдани, оти на околу 5 километри од овде се наоѓа најжешката еколошка точка во Македонија. Две депонии со илјадници тони токсичен отпад од некогашниот хемиски гигант Охис. Под шаторот е малата депонија која веќе се чисти. Се влегува по контролирана патека и со специјална заштитна опрема. Предупредувањето што го добивме на влезот говори за опасноста која демне внатре. If you feel that you cannot breathe inside or you are in a panic mode or something like this, please raise your hand up. Again, we will go together out. So follow me. Let's go. Преку два контејнера и по мало пешачење се стигнува до црвената зона. Внатре е воспоставен негативен притисок, со што се спречува загадување на околината. Овде, пред неколку децении, отпадот од линдан се истурал рачно во огромни бетонски корита и без никаква заштитна опрема. Ова е еден од петте базени со токсичен отпад во малата депонија во Охис. Дека кафеаната паста за мене, те всушност остатоци од линданот, кој независно од земјата се селектира, се пакува и се транспортира на спалување во странство. Линданот во обурење ќе замине на уништување во Франција. Ридовите земја пак се со различен степен на контаминираност и тие во специјални контејнери ќе заминат за Холандија. Потамошниот третман, земјата ќе стане инертна и би можела да се користи во градежништвото. Но освен линдан, анализите покажале и присуство на жива во почвата, која не би можела да се деконтаминира ако станува збор за високи концентрации. Сите тие слоеви на површинска почва, на подпочва, се анализираат со XRF рачен анализатор, кој што ги мери присуството на елементите во почвата и врз основа на одредена стратегија за ископување, одредени концентрации со хлор и со жива се складираат одвоено. По целосно чистење на петте базени во малата депонија, бетонските корита ќе се искршат и ќе се анализира до каде подземно продрел отпадот. Оваа токсична бомба е резултат на некогашното производство на пестициди во Охис, за што сведочија вработени пред камерата на 360 степени пред 4 години. Секоја смена по десетина количи, зависи производството како ишло и така тоа се збирало. Тоа се фрлаше тука, кога запре полно и се затрапа со земја, после така остана. Цело време, 30 години, така се работеше тоа. Самиот производ и нус производите многу смрдеа. Дори сите алишта и работници што работеа тука, со денови не можеа да се изветрат толку толкава голема смрда. И мораше обавезно да се бањат. На секој влегување и излегување погода се бањат. А линданот одеше како алва. Линданот се продаваше. Линданот одел како алва оти многу подоцна е откриено дека е токсична субстанца. А при производство на 1 тон линдан се создавало 10 пати повеќе отпад кој се покривал само со земја која не представува никаква заштита. Напротив, таа се контаминирала од отровите и така се создала уште поголема токсична маса која со деценији е оставена на отворено. Со текот на времето бетонските базени распукале, па со линдан се контаминирале и подземните води. Проценките се дека во малата депонија има вкупно околу 6600 тони отпад, додека соседната, голема депонија, тежи вкупно околу 53000 тони отпад линдан и контаминирани почва и бетон. Постапката за чистење се изразува во милиони евра. За големата депонија пари се уште нема.
Сме во разговори со други меѓународните донатори. Ние сам нормално мораме и ние сам да најдеме средства во буџетот. Тоа е предвиден во следните години и сакаме нормално да продолжиме со чистење на целиот тоа точка, зашка точка во Скопје. Отпадот од малата депонија го отстранува грчката компанија Полиекоа, која во рамки на проектот за чистење подлежи на надворешен надзор. Но како државата ги контролира овие активности? Сретен Стојковски е поранешен вработен во ХИС и во сплет на политички околности актуелен директор на Државниот инспекторат за животна средина. Човекот кој јавно алармираше за опасното наследство, сега е надлежен да го контролира. Стојковски е дециден дека малата депонија се чисти во изолирани услови и дека нема загадување на животната средина. Но проблем е големата депонија од каде понекогаш се регистрира аерозагадување, особено кога е потопло, а оттаму е миризбата што ја чувствуваат граѓаните. Имаме само надминување на алфа изомерот. Овие другите изомери се во рамки на дозволените лимити, дадени од предходните искуства во државите каде што се вршело нели расчистување на вакви локации со линдан. А што во таков случај? Што може да се преземе или оставени сме? Тоа е тоа, значи додека не се расчистат, за очекување е дека ќе има емисии, значи тие емисии не се од денеска, тие се емисии од 75-та година навака. Може ли барем да се покрие големата депонија? Па таа е покриена, таа е на нези има нели глина и почва и има фолија претходно ставено, така да најверојатно дел од фолијата може би е распаднат. Освен илјадниците тони отпад во дворот на ОХИС, 360 степени пред 4 години објави документирани траги за токсична депонија и во местноста Пеленица на Драчево. На прашањето кога ќе дојде на дневен ред нејзино детално истражување, ресорниот министер вели дека се прави листа на жешки еколошки точки во земјава. Дали во тие жешки точки и Пеленица, каде што има индиција дека линдан таму е закопан? Тоа ќе ве информираат експертите кои ќе направат тие планови. Мислам дека да. Сега неофициално јас не можам да кажам, бидејќи јас нисам експерт на жешки точки, но имаме експерти во Министерство кои ќе потврдуваат тие локации. Бевме повторно и на Пеленица, каде потенцијалната депонија пред извесен период беше оградена како потенцијално ризична зона. Сега, дел од оградата е оштетена, а дел украдена. Инспекторатот алармирал во Министерството за животна средина и дека над потенцијалната еколошка бомба околното население го пушта добитокот да пасе. Тие и предходно има распишено тендер за истата локација за оградување, би требало да постапат по нашата забелешка и да ја вратат во правобитна состојба, бидејќи се доведува во опасност здравјето на луѓето и животните во тој дел. Од ресорното министерство велат дека повторно ќе го оградат местото, но апелираат и граѓаните да бидат внимателни. Освен линданот, некогашниот хемиски гигант во старите хангари криеше и други субстанции кои останале од производството на пестициди, киселини, детергенти, ПВЦ пластика, бои и лакови, но тие веќе се отстранети. Дел од нив, како на пример винил хлоридот, безбедно заврши на спалување во Германија. Но дел од распаднатите погони се контаминирани со жива, за која допрва ќе се бара чаре. Овде засега малата депонија е најзаштитена зона. А внатре, по секој час работа или посета како нашата, за работниците има задолжителна пауза. Допрва ќе се одгатнува мистеријата колкава површина ќе подлежи на ремедијација. А според Генералниот урбанистички план за Скопје, локацијата е наменета исклучиво за лесна и незагадувачка индустрија, што значи згради за домување не смее да има. Без разлика на плановите, соседството има само една желба – целосно чистење на отровниот отпад, што е можно побрзо. Да се ангажира за тоа и да уложат некој денар, да се очисти тоа, зашто народот страда.